почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. СЈО е политичка алатка која има ограничен рок на траење. Не ги интересира ни закон, ни право. Сите постапки кои ги покрена СЈО од неговиот почеток па до крај го потврдија сомнението дека тие служат за политичка цел на Социјалдемократскиот сојуз и Заев. Со политички нарачаните и конструирани обвиненија не успеа во намерите да го оцрнат ВМРО-ДПМНЕ и да ја намалат поддршката во пресрет на локалните избори. Затоа сега се во нова задача. Треба директно да се вмешаат во изборите и да му помогнат на Зоран Заев. Тоа треба да го сторат со притисок врз Државната изборна комисија и врз Управниот суд и судиите. Затоа без никаков аргумент се покренати обвиненија против два члена на Државната изборна комисија и петмина судии од Управниот суд. Се испраќа порака дека сите кои не размислуваат исто како Заев и не ги извршуваат неговите наредби ќе бидат предмет на политички прогон. Друга логика во сето ова нема. Да се гони судија за донесена одлука е преседан надвор од секаква логика. Да му се одземе на судија имунитет за донесена пресуда е преседан надвор од секаква логика. Го видовме и ова. Видовме дека и Судскиот совет потклекна на притисоците и го одзеде имунитетот на судиите само за донесена одлука. Токму Управниот суд, каде СЈО ги прогонува судиите, е надлежен да одлучува по жалби околу изборниот процес. Почитувани, недемократското, безобразното и антидржавното владеење на Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев мора да се запре. Секој што работел спротивно на законот мора и ќе одговара за своите постапки согласно Уставот и законските норми. Граѓаните на 15 октомври на локалните избори, поради притисоците и манипулациите, ќе го казнат Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев.